Во спортската сала на Основното училиште Никола Карев во Кочани се одржуваат дводневни спортско-рекреативни игри од проектот «Зимски фудбалски радости», на кои учествуваат над 300 ученици од 2, 3, 4 и 5 одделение од Основните училишта од Кочани и Виница. Настанот се одржува со подршка од УЕФА и од Фудбалската федерација на Македонија, а е во организација на Сојузот за училишен спорт. Ова е проект на дополнување на предходниот проект кој што го имавме исто во соработка со Фудбалска федерација на Македонија во реализација на Сојузот за училишен спорт Кочани и Федерација на училишен спорт на Македонија. Опфатени се денес второ и трето одделение, утре продолжува четврто и пето одделение. Целта ни беше да бидат опфатени што поголем број на ученици во сите општини, поточно во Република Македонија се опфатени 21 општина. Која ни е целта? Да ни игра и забава ги совладуваат фудбалските вештини, а со тоа ги подобриват психомоторичките способности, функционалните способности, за да на крај имаме правилен психофизички развој на децата од најмала возраст. Во игрите се опфатени основните училишта Никола Карев од Кочани, Крсте Мисирков од Оризари и Славчо Стојменски и Гоце Делчев од Виница, кои се вклучени и во проектот «Футбол во училиштата». Со слични активности се најавува дека ќе се продолжи и напролет, кога ќе се реализира втората фаза од првиот проект за најмладите од основните училишта од двете општини.